За македонското новинарство се вели дека е женска професија. Соодносот меѓу новинарките и новинарите е приближно 60 наспроти 40 проценти. Но зад овие бројки се кријат други слоеви од вистината. Како што професијата стануваше повеќе женска, така се намалуваа примањата и се зголемуваше јазот во платите. Професијата е женска, но раководството е 80 проценти машко. Новинарките, иако сакаат да се зафатат со најжешките теми, како и нивните машки колеги, често се спречени со зборовите: „Таа работа не е за жена.“ Жените медиумски професионалци се соочуваат со уште поголем предизвик: односот на јавноста. Вознемирувањето на жените во оваа професија, навредите, сексизмот, заканите, се почести во споредба со мажите. Медиумите, државата, синдикалните организации, професионалните здруженија, новинарите имаат уште многу работа за да постигнат вистинска родова еднаквост.